Во рамките на проектот за реконструкција на средните училишта на град Скопје, по цели 44 години се реконструира и гимназијата Никола Карев. Во училиштето се поставува изолација за постигнување енергетска ефикасност на овој објект, довршување на надворешната столарија, реконструкција на плафонот со прилагодување на електричната инсталација за осветлување, како и други ѕидарски, изолациски и лимарски работи во различни делови. Штедењето на енергија директно влијае на намалување на загадувањето. Зградите на 23-те средни училишта спаѓаат во редот на најголемите објекти сопственост на градот. Поставувањето на енергетски ефикасни фасади во сите средни училишта подразбира огромни заштеди на енергија, а со тоа и значително помали трошоци за градот. Најважно од сѐ, тоа подразбира и значително намалување на загадувањето. Во рамките на програмата за енергетска ефикасност на градските установи 2018-2020 и акцискиот план кој што го изготвивме на почетокот на оваа година, во тек е реконструкција на фасадите на средните училишта, со која што реконструкција 13 од 23-те ќе добијат енергетски ефикасни фасади или ќе станат енергетски ефикасни објекти. Во тек е реконструкција на Јосип Броз Тито, Димитар Влахов, Орце Николов, Кочо Рацин, Никола Карев, Боро Петрушевски, Здравко Цветковски, Панче Арсовски, Сарај, Панче Караѓозов и Михајло Пупин. Како што соопшти Шилегов, висината на вкупните средства за оваа намена изнесува речиси 60 милиони денари и опфаќа 19 училишта кои ќе добијат енергетски ефикасни фасади, санирани покриви, надворешна столарија, подови, електрика и греење. За лицата со посебни потреби во текот на претстојната година ќе се постави лифт.